Чоекот што седел на камен и змијата. Чита Александар Станојков. Си седел еден чоек на еден камен едно утро по бели гаќи во есено време. При сѐ што му студело, чум ќе си имал муабет со некои пријатели, не станувал. Под каменот имало една змија, та му рекла на камено: „Ја подкрени се, бре камен, троаза да подизлезам со главата, да го клукнам за петица чоеков.“ „Арно сум го клукнала јас за срце, мори змијо, не треба и ти да го клукниш.“ И за вистина, од кога беше му влегло студот од студениот камен во срце, ватило да го болит и гризит срцето многу. Тогај дури се свестил и станал од каменот и по неколку сати умрел.